Одбојкарите на Штип Угода подготвени во позитивна атмосфера ќе ја започнат одбраната на куп титулата, а во полуфиналето ќе се соочат со Струмица. Тоа ќе биде реприза на ланското финале. Иако струмичани се помладени, тимот не е на ниво на кое беше изминатите сезони, сепак капитенот Ѓорги Крстевски и Стефан Алексов го делат истиот став, дека не треба да се потцени противникот. Струмица можеби е ранета, но имавме неколку изминати натпревари со нив и тие докажаа дека не се лесен противник. Дечките се доста мотивирани, сакат да покажат дека имат квалитет, дека можат да се носат со појаки екипи и имавме некои осцилации на нивните натпревари, но мислам дека ги надминавме со следните натпревари, со тренинзите заедно, така да не можам да гарантирам дека, нели, ќе биде сигурна победа, ќе биде тешко, да, како што кажав, дечките се доста мотивирани, но ние ќе го покажеме тоа што најдобро го знаеме и за тоа што трениравме до сега толку време. Ова полуфинале е всушност финалето од ланската година, каде што ние во Радовиш доминиравме и го освоивме купот против таа екипа. Сега тие се доста подмладени, но исто така тоа се млади деца, играчи кои што сакаат да се покажат, сакаат да покажат што знаат и се доста мотивирани и нема да биде лесно против нив. Види, секако има притисок, но ние тој притисок гледаме да го претвориме во мотивација и да покажеме дека сме квалитетни. Јас верувам во оваа екипа, дека сме на вистински пат и дека лесно ќе успееме да дојдеме до финалето. Штип Угода ја започнува својата доминација во македонската одбојка. Тимот од градот под Исарот е пред можноста за освојување на трета куп титула во низа, но тимот е на добар пат и за освојување на двојната круна. Доминацијата е сигурна, на еден начин немаме конкуренција, но на еден начин и тоа ја немаме таа доволна мотивација. Тоа можеме да го видиме на последните утакмици резултатот, со тоа што горе-долу имавме изгубен сет на неколку од утакмиците. Се гледа дека немаме некоја голема мотивација, но сега се завршните натпревари. Тоа веќе е позади нас. Ние сме фокусирани само на двете титули, да ги донесеме дома. Оваа година имаме, нели, најголема шанса да го направиме тоа. Нашата цел беше јасна уште од самиот почеток и ние се движиме да оствариме таа цел. Атмосферата во екипата е на високо ниво, со тоа што сите сме мотивирани, фокусирани. Еве сега завршницата на купот, овие се битни натпревари и ние сакаме да покажеме дека сме квалитетна екипа. Ќе биде тешко, но се надевам дека ќе го покажеме тоа уште еднаш и по трети пат се надевам ќе се радуваме и ќе ја донесеме титулата од купот во Штип. Крстевски и Алексов ја повикуваат штипската јавност и сите навивачи да дојдат во Скопје и да им дадат силна поддршка од трибините во спортскиот центар Јане Сандански. Ја повикувам штипската јавност да дојде и во салата во Скопје во Јане Сандански да ни даде, нели, една поддршка и мотивација и заедно се радуваме на победа. Ги повикувам сите штипјани, целата штипска јавност да дојде во салата во Јане Сандански, да ни даде поддршка, да биде ветар во грб и заедно да се радуваме на победа. Бранителот на куп титулата Штип Угода полуфиналето против Струмица го игра во петок од 17 часот и 30 минути, а победникот ќе игра против подобриот од вториот полуфинален дуел меѓу Борец и Работнички, кој стартува 2 часа подоцна. Финалето во машка конкуренција е закажано за недела од 19 часот и 30 минути во спортскиот центар Јане Сандански во Скопје.